سوف يمضي بنا مركب للوداع يستحث الخطى والدموع الشراع عالم لم يزل يستلذ المتاع أنتم إخوتي خير هذا المتاع دنيانا يا لها تجري مجد Našem pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kako što prenesuva Tirmizi i Imam Ahmed i Nesai i drugi, u hadisu koji osenet od stručnjacite na hadisot, deka je hadisu sahih, deka je hadis sahih, to je osenet i šeha Albani v sunan Ebu Davud i v silsile sahiha. Дека пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем се молил на Аллах азза ва джалле да го зачува, да го сочува и заштити од четири работи. Па вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: Аллахумма инни аузу бика мин калбин ла яхшау. Аллах мој, барам заштита кај тебе да ме сочуваш од срце кое не се подчинува, да ме сочуваш од срце кое не омекнува. Ва мин дуаин ла јусмеу, и да ме сочуваш о Аллах од дова која не се услишува кај Аллах азза ва джалла, да ме сочуваш од дова која не се прима. Ва аузу бика мин нафси ла ташбау, и барам заштита кај Аллах да ме сочува од душа која не се заситува, од душа која не се заситува. И на крај вели: ва мин илмин ла јанфау, и да ме сочуваш од знаење кое не користи. И на крај вели: аузу бика мин хаулаи аль-арбаи, о Аллах, барам заштита да ме сочуваш од овие четири работи. Драги браќа, овие четири работи се многу важни во живот на верник. Бидејќи денеска луѓето има срца, меѓутоа нивните срца не се меки. Денеска луѓето има знаење, меѓутоа знаење кое не користи. Денеска луѓето прават многу дови, многу молби на Аллах азза ва джалла, меѓутоа нивните дови не се услишуваат. Денеска многу луѓе има души кои се богати и со пари, меѓутоа сиромашни се и незаситени, алчни и лакоми. И затоа нашиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем го молел на Аллах џелле џелалу да го сочува од овие четири работи.